Не може да зборувате за борба против корупција и да предложите вакви измени. Значи, тие две работи не одат заедно. Со новите предложени измени, гледам дека се остава простор за нови злоупотреби, се декриминализираат одредени поведенија кои што беа веќе криминализирани. Јавните набавки, повредите се ограничуваат на еден многу мал дел, што значи другите повреди им даваме амин, да речам, народски кажано, а во делот на несовесното вршење на работи во службата целосно се иземаат од одговорност вработените во органите на државна управа. И тоа се сите министерства, тоа се сите вработени во министерства, тоа се сите полициски службеници како вработени во органите на државната управа. Така да сакам да кажам дека, доколку измените останат вакви какви што се, ние ќе се соочиме со сериозни и дури би рекла дополнителни проблеми од она што ги создадоа измените на законот во 2023.